Тоа е еден проблем кога ќе бидете на власт. А не можете да се соочите со реалноста. Јас дури на некој начин. Вие сте биле, знаете многу добро. Знаеме како изгледа, да. И тоа е грешка што не смееме да ја повториме. Кога луѓе околу вас ви кажуваат дека се е најдобро, треба реално да се согледува. Ние не ги слушаме луѓето, граѓаните ги слушаме. Па да, ама, и реагираме да, во однос на тоа што кажуваат. Нели заради тоа што граѓаните ги слушнавте, ви пратија гласна порака, требаше да има метла и детална промена во владата. И сега гледаме, вие добивте 70.000 гласови помалку од нас на председателските, а не променивте никого. Од вас не сме добиле 70.000 гласови. Од кандидат. Од кандидатот кој што да. Беше кандидат на СДС, на ДУИ, на ДП, на Алтернатива, добро, на коалиција. Либерално-демократската партија, кандидатот на 31 политичка партија, доби повеќе гласови од кандидатот на ВМРО да помери. Но тоа не се гласови на СДС. Тоа треба да го разберете. И кога има тоа рефлексија во парламентарни избори, резултатите ќе бидат како на анкетите. Но, а сите гласови се согласува со ВМРО ДПМНЕ за Силјановска? Не, тие се гласови кои што имаат опозиционерски дуг во себе си и кои што го препознаа прогресивното лице на ВМРО ДПМНЕ, кои што нуди промени реални, кои што ги прифака грешките од минатото, но е спремно да се соочи со реалните предизвици со кои што се соочува нашата земја. А Муцунски, зошто партијата, еве, се трудите да покажете ново лице, демонстрирате со нови ликови, не само со нови ликови, со некои нели во однос на одредени политики, ставови, тоа како вие би постапувале, зошто никогаш не се откажавте од претходниот лидер Груевски? И па, видате, од неговите... Тоа е веројатно најактуелното прашање на секој новинар. А што значи тоа да се откажеш од некого? Мислам, јас нити сум во некоја роднинска релација или било што да се откажам партијата, од некоја. Партијата, не би е лично како Муцунски, значи вака ќе ви кажам. Никола Груевски бил премиер на нашата земја одреден број години. Да. Тој во своето владење правил грешки, правил работи кои што секој реално ги смета за позитивни. Ние треба да бидеме свесни и да ги признаеме. Секој во ВМРО ДПМНЕ треба да биде свесен и да ги признае сите грешки на владењето на Никола Груевски, но треба да биде доволно доблесен и да каже дека има одредени политики на Никола Груевски кои што имаат донесено значаен напредок. Патем токму тие политики на Никола Груевски за привлекување на странски директни инвестиции, се инвеститорите со кои што вие сечете ленти, со кои што се фалите за бројот на инвестиции што ги донеле, со кои што се фалите за реинвестираната добив. Со врата Ројне сме го поканиле уште се. Ба еве гледате повторно, јас сакам да зборам на база на аргументи и повторно етикета се пушта. Најважниот инвеститор од времето на ВМРО ДПМНЕ е собрата Рој. Тоа е проблемот. Така. Кога нема одговор на реалните проблеми, најлесниот одговор е етикет и да се спомне некој. Значи, еве, и од Греко, и од Европската Унија, она што се бара час поскоро е борба против корупцијата. Без презумпцијата на невиност е абсолютно на прво ниво, затоа и ќе се однесуваме кон овој денешен случај кој што вие рековте дека е најтажен ден во демократијата на Македонија, ако не се реков, така, многу тажен ден. Или многу тажен. Да, ден. Добро. Тежен беше кога избега Груевски. Така, ВМРО ДПМНЕ ги оцени како брутален политички напад, директна конфронтација со лица, директна пресметка со лица на ВМРО ДПМНЕ. Од друга страна, обвинителството видовме зашто ги сомничи. За проневера, не проневера, не, односно директна штета на буџетот нанесување за над 2,5 милиони евра, со тоа што нели државно земјиште се нудело на неколку бизнисмени за Ланец хотели и за тој проектот на Шпанските скали. Што е она, зошто сте вознемирени како партија и зошто така реагирате дека еден од најтажните денови во демократијата, ако имаме вакви наоди од обвинителството? Ве прашувам ова сега и за греганите. Би ве замолил, ако може системски да го разгледаме. Ајде, повелете. Што се случува со функционирањето на правосудниот систем во нашата земја? Оти не верувам дека на некој од овие и поранешни високи функционери има нели осомничено. Да. Не им е драго кога повторно ќе бидат со лисици на рацете, а вчера го гледаат нивниот претходен лидер и премиер во чија влада седеле со очила Майбах од 60.000 долари како што котираат нели по интернет цените. Само да ве прашам, прашањето ви сега за случајот денес или за господин Дуниски повторно? Па во контекст на тоа зборувам за ваши поранешни функционери кои што биле во владата. Повторно гледам и вие господинот Маричич, имате некој интересен вие господинот Груевски, јас ќе зборам за тоа што се случи денес, ако може. Интересен и за 12 години на оваа држава, не е малко. Треба да го праш, да ги прашате вашите органи зошто и како избегал, но тоа не е прашање, мислам, што вие го поставувате сега. Груевски ќе биде уште долго интересен. Па да, кога нема одговор, кога нема одговор на корупцијата, на сите проблеми, Груевски е тоа прашање што се актуализира. Јас ќе ви кажам што се случи денес и што е еден постојан тренд. Прво, ако се вратиме наназад, најголем
најголемиот проблем според тогашната опозиција во правосудството на нашата земја беше непостапувањето по сериозен број на скандали, на потенцијални злоупотреби, односно индиции за злоупотреба од страна на тогашниот јавен обвинител. Што се случи кога СДСМ формираше влада, а по нивен предлог се избра нов јавен обвинител. Што гледаме сега? При секој неуспех на владата, тој неуспех беше крунисан со оваа неславна козметичка измена на владата, видовме обид за дефокус од страна на реалните проблеми, односно обвинителство кое што упорно отвара постапки за лица кои што се дел од раководство, претходно раководство или на некој начин поврзани со ВМРО ДПМН, а целосно ги игнорира. Низата скандали кои што се представени на дневна основа од страна на пресцентарот и портпаролите на ВМРО ДПМН, патам и самиот јавен обвинител пред неколку месеци отвори скандал за масовно прислушкување кое што се случувало во јавното обвинителство и судството, и сега сето тоа се трга настрана и постојано фокусот е ВМРО ДПМН. Фокусот е Димитар Димовски, член на извршниот комитет на партијата, кој што пред некој ден држаше пресконференција за градоначалник од редовите на коалицијата на СДСМ, за кој што цела држава слушна како физички напаѓа лице во неговиот кабинет. Но за случајот за физички напад на градоначалникот во нашата земја, молчиме. А сега Димитар Димовски, ако они не постапуваат и кон нивни корупцијата или непотизмот во нивните редови, да. Не може, сигурно дека да. Може. Сигурно дека ќе се соочат со уште поголем пат од овие бројки што ги имаме сега во анкетата. Трендот е тој, трендот е тој. Значи, затоа имаме обвинителство. Има избори, народот ќе се каже. Ама, не, видете. Не, едно да не избори. Се стекне свечеток дека овде некого се брани или не се брани. Морам да ви кажам, сега и вие имате една теза која што според мене е многу погрешна, ќе завршам брзо и ќе можете да не мора ни брзо да завршите, ако дебатирате. Што е ситуацијата во овој момент? Значи, вие зборувате за политички процес. Јас зборувам за владење на правото. За каков политички процес? Вие зборувате за политички процес и зборите каква рефлексија ќе видат. Јас зборувам за правосуден систем. Не, граѓаните ќе имаат можност тогаш да се изјаснат и да ги казнат владата или опозицијата. Граѓаните не се изјаснуваат за квалитетот на јавниот обвинител. Квалитетот на јавниот обвинител се гледа според превземени рочишта и според гонење на ние не сме еве и во Греко и во извештајот на Европската комисија ни се забележува зошто немаме нели завршница кај наоди за висока корупција на високи функции. Функционери и предходно и сега. Да се дискажам за тоа што функционерите на ВМРО ДПМН е. Така да, за тоа зборуваме. Дали ќе може да се дискажам за системскиот проблем, бидеќи три пати ме прекинувате. Значи, јавното обвинителство не постапува по ниту една индиција за сторен криминал од страна на власт. Одлучува тоа се државен секретар Мија пред некое време. Знаете зошто? Затоа што тоа беше по меѓународни истраги. Градоначалник на Ново село, еден случај, кој што бегаше од полиција со шверц на цигари, не одлежа ниту еден ден во затвор. Но, чекайте да го тргнеме тоа на страна. Што е актуелната ситуација? Ни за предмети, отворени за лица поврзани со ВМРО ДПМН, ниту еден или минорен број на предмети, отворени за лица поврзани со власт. Единствено се отвори некоја предистражна, истражна постапка. Молчи јавното обвинителство. Знаете што е проблемот? Што во оваа држава имаме многу чесни обвинители, многу чесни суди, но некако тие постојано како да се тргнати на страна, во името на една мала група во правосудниот систем, која што ужива да биде политизирана и да функционира на една спрега со власт. Доста беше. Треба да ставиме крај на таквото однесување. Не е ставен крај на таквото однесување. Специјален јавен обвинител, кој што денес си дозволи да коментира и да се вметне во дискусија за тоа што треба да прави Советот на јавните обвинители и што треба да прави Собранието на Република Македонија. Значи, ние им дадовме, ги ставивме обвинителите на висок политички пиедестал и заради тоа одредена мала група во правосудни. Зборувам и за СЈО, но тоа што во моментов се случува во ЈОР. Треба да ги оставиме процесите на професионалците. Треба конечно да избереме во оваа држава еднаш професионален јавен обвинител. Не зборувам, јас не зборувам како што им приметувате господине Маричич за имиња. Јас зборувам за процеси. Вие и госпоѓата Мирјана постојано се навраќате на одредени имиња и тоа е вашето право. Јас сакам да ви кажам дека во оваа држава не владее систем на владење на правото. Патем, господинот професорот Гордан Калиџев, еден од најрелевантните и најквалитетните експерти за казано право во нашата земја, денес што кажа? Судовите треба да постапуваат согласно правото, а не согласно да не дозволуваат политиката да се меша така. Јас со вас ќе се согласам дека тоа е некој тренд кој што сме го имале во номинатот, тоа е проблем 25 години. Знаеме дека и за СЈО четирите партии го ставија потпишо за СЈО, така. Треба да кажеме доста беше. Сите велиме доста беше и граѓаните очекуваат да биде доста. Па нема промени, па не ги гледаме промените, па се согласуваме. Господине Муцонски,
Не можете во исто време да барате независни обвинители, слободни суди и стручни суди и од другата страна да велите дека секој случај против ваши поранешни функционери е политички прогон. Тоа не е од едно со друго. Премногу работи, премногу докази излегува во јавност за се секој случај да го правите истата на репете на репит да ставате лентата и да велите ова е политички прогон. Значи има премногу голем товар вашето 12 годишно владење, а притоа ние како влада не сакаме да го чистиме судството на начин на кој што тоа го правите вие. Сакаме да се направи евалуација и само евалуација, сакаме да создадеме услови советот на обвинители и советот на судии да ги разгледа судиите и да види која е таа група која што е политизирана и која што треба да се замине, кои се тие судии и обвинители кои што биле вклучени во некакви незаконски действија и да ги заштити честните и професионални суди и обвинители кои што се согласувам дека се во мнозинство. Борбата против корупцијата и криминалот не познава партиски бој. За да биде таква, не може да познава партиски бој. Дали се работело за министерот за транспорт и врски во вашата влада, или се работело за некој негов функционер, или се работи за денешен државен секретар во МИОА или во градоначалник на некоја општина, тоа не може да одлучува владата, ниту било која партија. За тоа треба и може да одлучува само обвинителството и судовите, и ние сме решени така да биде. Јас ви тврдам, тоа го каже и премиерот, за било кој функционер на оваа влада да излезе било каква било какви индиции и тоа да се процесуира и да се преточи во обвинение и да дојде на суд, верувајте дека нема да има никаков притисок ниту задршка да се понесе одговорност. Одговорноста и отчетноста се нешто што оваа влада го воведе пред две години. И за трошоците, и за увид во информациите. Предходно беа класифицирани службените картички на функционерите на претходната влада. Па дајте малку да се соочиме дека има и реални промени од тогаш до сега, особено во овој дел. Дека има уште многу проблеми, тука секако ќе се согласиме. Дека ова заедничка битка и тука ќе се согласиме. Затоа е важно да се заштити СЈО како институција. Сега ќе ви кажам еден неколку примери кои што се врзани за работата на СЈО. Ако велите да не коментираме личности, да коментираме институции. Откако е воведена СЈО, затоа и впрочем некои држави членки на ЕУ ја толку се залагаат за усвојување на овој закон, затоа што оваа институција за прв пат во историјата има успеано во својот преку свој случај да конфискува украден имот, украден државен имот. По прв пат имаме конфискации, по прв пат имаме случај на висока корупција, по прв пат имаме пресуди за поранешни премиери и министри кои што се осудени за корупција. Тоа едноставно докаже дека нема недопирливи и не треба да има недопирливи. Дека има проблеми, има. Дајте, еве имаме сега шанса да покажеме волја на дело. И ние како влада, и вие како опозиција, дајте да донесеме еден принципијален закон, кој што ќе овозможи СЈО да се заврши работата, кој што ќе овозможи да продолжи да постои структура која што ќе гони висока корупција. Само така може тој нишан да се сврти и да биде по голема лупата кон власта, зашто ние во никој случај немаме проблем. Една интересна реченица кажавте, и мислам дека ја потврдивте мојата теза, но нема да се обидам да ве перефразирам, дека сакате да постигнете нешто и тоа оди на линија на тоа дека се признава дека не се превземени суштински реформи во правосудството. Ќе се согласам со вас за една работа. Не е инсталирана целосно заробената држава што вие воспоставивте, се согласам. Не, само е воспоставена нова заробена држава. Еден од најголемите проблеми во реформата на правосудството кој што ги нотираше Европската комисија е корупцијата во правосудниот систем, но исто така и непредвидливоста на судските пресуди, односно беше фразирано дека договорните односи во нашата земја се непредвидливи. Тоа што значи граѓанин ќе потпише договор и не е сигурен дали и да има право треба да тужи, бидејќи и да е целосно да ги има сите материјални докази на негова страна. И за компаниите има страф. И тоа влие многу негативно врз економските текови во нашата земја. Што значи дека ние реформите кои што ги носиме во правосудството треба да ги носиме системски и да бидат сеопфатни. Затоа јас па добро, затоа и таму да плоскула, не плоскула, него теза дека самиот систем продуцира корупција и тоа го велат и странците. Значи нешто треба што да се менува во законите. Така, не превземавме ниту една мерка во последните 3 години за тоа да го што денеска да велите дека е тажен ден ако се случува одговор на корупцијата. Господине, ако се Маричич, случува случај во кој зошто да е тоа тажен ден? Потполна доверба во правосудниот систем и во јавното обвинителство.
доколку тоа јавно обвинителство во последната година отвореше 10 случаи, од кои што 5 беа за работењето на владата, 5 беа за работењето на одредени поединци од опозицијата, но кога имаме селективно јавно обвинителство, кое што е фокусирано на отварање на над 750 предмети само за една политичка партија, луѓе поврзани со неис, јас не можам да верувам на тоа јавно обвинителство и затоа велам дека е тажен ден. Сад, специјалното јавно обвинителство, да, за некои работи ќе се согласам. Покажа позитивна пракса. А што ако но, се испостават овие тези и сомневања на обвинителството како точни? Дали тоа ќе биде и натаму тажен ден? Доколку се води една транспарентна постапка и во рамките на неја се докаже нешто, ние мора да ги почитуваме правосилните на постапката. Пресуди затоа што денес на еден помпезен начин се вработи се приведува огромен број. Вие сте заборавиле што е помпезен службеници. Начин на приведување. Ама чекате, вие сега постојано се навраќате вие. И вие де факто признавате дека тоа што го правите потсеќа на тоа што најмногу го критикувате. Дека има разлика кажувам. Дали може да се навратам на прашањето за специјалното јавно обвинителство? Специјалното јавно обвинителство за одредени прашања точно покажа, би рекле, една пркост која што не беше типична за нашиот правосуден систем во тој период. Но специјалното јавно обвинителство гледано низ една историска ретроспектива, неа покажа довербата која што граѓаните ја очекуваа од тоа обвинителство. Точно, зошто е тоа? Тоа анкетата покажува дека се топи довербата во сајо така. Но специјалното јавно обвинителство стави целосен фокус на ВМРО ДПМНЕ. Специјалното јавно обвинителство каде што обвинителите си дозволија да имаат плати три пати повисоки од плата на просечен обвинител, 7 пати повисоки од плата на просечен граѓанин, си дозволија противзаконско однесување, односно покренување на обвинение. Ама кој го дозволи тоа, господине Муцунски? Значи кој дозволи тоа специјално обвинителство да е со толкави плати? Потписот кој го стави за да се формира тоа специјално јавно обвинителство? За платите внатре за кои што не сакаат да одговараат. Значи на сите си е одговорно самото јавно обвинителство. Јас ќе се согласам со господинот Маричич. Сигурно со амин на некој, не може да. Видете, не е тоа со мој амин, јас да одговарам за грешките на минатото. Јас ќе се согласам со господинот Маричич дека на нашата земја е потребно и е потребен. И како. Многу силен обвинителски систем кој што ќе агони високата корупција, но во еднаков размер и против власта и против опозицијата. Но не можам, апсолутно не можам да се согласам дека не треба да очекуваме да има одговорност и од обвинители. Кога тие спротивно на законот ќе постапуваат, кога тие ќе сторат кривични дела во своите постапувања. Па тоа го очекува и целата јавност. Па тоа го очекуваме, ама некако многу е тешко да се согласиме околу тоа прашање. Епа не така, знам зошто е вие тешко како политички партии. Еве сега за септември е оставено тоа. До септември истекува мандатот на така. За рокови ќе видиме како ќе тече. А може да биде и побрзо малку, добро. Така, мислам. Да видиме како ќе тече динамиката. Знаете како, јас секогаш се трудам во рамките на сите дебати да бидеме умерени, да наметнаме еден нов стил на политичка риторика во нашата земја, но мене навистина ме загрижува како граѓанин денешното однесување на правосудните институции, фактот што тие постојано ставаат фокус на главната опозицијска партија во нашата земја, фактот што ВМРО-ДПМНЕ како опозицијска партија настапуваше на овие избори, председателски избори кои што поминаа, со противправно замрзнат имот, јас кажувам дека најголемиот предизвик кој што ние го имаме во нашата земја не е единствено борбата со високата корупција, тоа е дел од тој пакет. Ние имаме огромен предизвик со реформата на правосудниот систем. Процес кој што ја влече оваа земја 25 години наназад. И се надам дека денешниот ден, дека фактот и што ние отворено разговараме за овие теми, ќе биде момент да кога ќе кажеме доста беше. Навистина доста беше и на граѓаните им е смачено. Ние еднината во оваа земја и за нашите поколенија гледаме во Македонија и доста беше од арбитрерното однесување на одредена мала група во правосудниот систем кој што ги стиснува и тука се согласуваме огромното мнозинство на квалитетни обвинители и суди кои што се предмет постојано на етикетирање од страна на граѓаните заради тоа што едно мало мнозинство ужива во одредени придобивки. Време е да ставиме крај на тие процеси и ние како тоа политичка партија. Тоа сигурно дека граѓаните ќе го поздрават. Апсолутно. Само не знам зошто рековте неправедно, противправно замрзнат имот кога се е согласно. Видете, ноторно е дека специјалното јавно обвинителство, согласно овластувањата кои што ги има со законот, со кои што се утврдуваат неговите надлежности, во член 22, има рок во кој што смее да покренува обвиненија. Фактот што обвинението, 30 јуни 2017, фактот што обвинението така? За предметот со кој што се замрзнува имотот на ВМРО ДПМНЕ е покренат после тој рок,
За мене е ноторно дека тоа е противправно однесување на тоа обвинителство. За кој што е противправно однесување, знаеме дека одлучуваат судовите, колегата е правник, јас сум правник, значи одлучуваат судовите во државата. Се согласувам за факти, за докази за кои што располагаме, но тука имаме закон и ние како правници не можеме да бидеме слепи на тоа што го читам. Зошто е замрзнат имотот на најбогатата партија во Европа? А не, тоа гледате, е повторно. Значи, ние не зборуваме за процесот на владење на правната држава. Ние не зборуваме за правни процедури кои што ово обвинителство арбитрирано одлучува да се ги игнорира. Јас само се согласувам. Секдека што има противправно да се одговара. Но треба да го јавниот интерес, у тоа сум убеден. Јавниот интерес е сите случаи, без разлика за кого се однесуваат, да бидат расчистени до крај. Таму каде што има докази, нека биде соодветна казна или каква и да е пресуда. Именно тоа јавноста ја очекува апсолутно. Таму каде што нема докази, треба луѓето да бидат ослободени. И тоа е нешто, ако за тоа се согласуваме, мислам дека сме на добар пат. Дефинитивно имам согласност дека за да владе правната држава, мора да има одговорност од секој. Дали тоа опозиција, власт, но дали тоа и обвинител и судија? Ова е снимено, па ќе стои, па ќе видиме во иднината, дали вие како, условно речено, млади политичари и луѓе кои што нели ги советувате вашите предпоставени, ќе вродат со плота, еве и овие укажувања до нив. Ви благодарам уште еднаш што бевте дел од ова последно издание на Самовистина во оваа сезона и благодарност до гледачите кои натаму со нивниот интерес не држаа на врвот на дебатни емисии од овој вид. Ви благодарам уште еднаш, се гледаме на есен. До видување.